Почитуван министер Бектеши, почитуван главен извршен директор на Витаминка Сашо Наумовски, почитувани представници на раководството на компанијата, почитувани вработени во фабриката Витаминка и почитувани медиуми и почитувани граѓани. Ми представува чест и задоволство што денес се сретнавме со раководството и вработените во производните капацитети на нашиот национален бренд Витаминка од Прилеп со традиција од над 60 години постоење. Витаминка е една од најголемите компании од прехранбената индустрија која со своето производство, освен што го снабдува македонскиот пазар, со основни прехранбени производи 47% од своето производство го извезува во 30 држави во светски рамки. Со фабриката за производство за масло за јадење Брилијант во Штип покрива дури 40% од домашниот пазар со овој производ. Успехот на оваа компанија од прехранбената индустрија, која има над 700 вработени, се должи на инвестициите во човечки ресурси, модернизација на производството и опремата. Токму затоа и во услови на криза владата ги поддржува компаниите кои се охрабрени да инвестираат и да предонесуваат за развој на севкупната економија. Оваа реномирана компанија ги користи придобивките на Законот за финансиска поддршка на инвестициите, како и на владината мерка за финансиска поддршка за зајакнување на конкурентноста на деловните субјекти во пост-ковид периодот. По основа на оваа мерка, речиси 400 компании добија вкупна финансиска помош во износ од 17,2 милиони евра. Витаминка е компанија која вложува во нови вработувања, реализира капитални инвестиции, ја зголемува конкурентноста и освојува нови пазари. Токму затоа и ги исполнува условите за користење на средства возможени со Законот за финансиска поддршка за инвестиции преку која пак поддршка добија повеќе од 350 компании во земјата. Петгодишниот инвестициски проект на Витаминка треба да се реализира до крајот на годинава. Досега се инвестирани 419 милиони денари, а согласно планот инвестицијата ќе достигне 702 милиони денари. До овој момент исплатената државна помош изнесува 68 милиони денари. Со планот за економски раст, кој е во функција токму преку Законот за финансиска поддршка на инвестициите и средноручната програма за поддршка на микро, мали и средни компании, на Фондот за иновации и технолошки развој, само во 2021 година македонското стопанство е поддржано со 48,5 милиони евра. Во услови на пандемија, владата континуирано издвојуваше дополнителни средства за поддршка на компаниите и зачувување на ликвидноста. Беа донесени и имплементирани 6 пакети антикризни мерки, кои се проценети на вредност од околу 1,2 милиарди евра. Со ова ефикасна антикризна стратегија, која беше признаена и од меѓународните институции, како Меѓународниот монетарен фонд, беа сочувани над 60.000 работни места и беа поддржани преку 20.000 компании. Ова само ја потврдува определбата на владата за одговорно владење и вложување на буџетот, токму онаму каде е најпотребно за поддршка на економијата, на вработените и животниот стандард на граѓаните. Денес се соочуваме со глобална економска криза, која е најголемата криза по Втората светска војна. Ние како влада уште на почетокот ги преземавме сите чекори за да се ублажи ценовниот шок за граѓаните и за стопанството. Брзо и навремено донесовме пакет мерки во вредност од 400 милиони евра за да се амортизираат притисоците врз стандардот на граѓаните и да се обезбеди ликвидноста на компаниите. Истите со голема брзина се операционализираат и веќе даваат резултати. Во услови кога цените на горивата на светските берзи секојдневно растат, преку намалувањето на ДДВ-то и на акцизата ги избегнавме ценовните шокови и ние денес имаме најевтини горива во регионот што е особено добредојдено за граѓаните и за компаниите. Намаленото ДДВ за основните производи на 0%, како и замрзнувањето на маржите, овозможи цените на овие производи да не порастат над нормално, со што животниот стандард на граѓаните е заштитен, а потрошувачката кошничка пополна. Продолжуваме да субвенционираме дури 80% од висината на сметките за струја за домаќинствата, а со програмата за енергетска сидомастија 6500 домаќинства со ниски приходи ќе продолжат да добиваат дополнително намалени сметки за електрична енергија. Воедно воведовме и ваучери во вкупна вредност од 3000 денари за 35000 граѓани од најранливите категории. Ја зголемивме минималната плата на 18000 денари, а пензиите доживеа историски највисок раст. Дополнително пензионерите ги подпомогнавме и со директна помош од вкупно 3000 денари за наредните 3 месеци. За компаниите овозможивме финансиска поддршка преку развојната и комерцијалните банки, преку користење на бескаматни кредити, користење на гарантниот фонд, како и поволни кредитни линии кои ќе овозможат зелена транзиција. Во оваа прилика сакам да ги охранам компаниите да ги користат мерките на владата и да инвестираат. Државата е тука да помогне и да ги следи во нивниот развој, бидејќи развиено стопанство значи и развиена држава. Годината пред нас, иако е полна со предизвици, јас сум уверен
дека со правилен пристап, посветено и заеднички истите ќе ги премостиме. Ви благодарам.